Приказната за Света Богородица со копје, првпат ќе ја слушнете од сликите на сестрите Давинчич. Светата мајка во нивната приказна е заштитничка на Скопје и го чека храбриот јунак за да му го подари копјето, за и тој да го чува градот. Ја нарекле Света Богородица Скопје. 20 слики и исто толку вистинити приказни, а може би и легенди, се насликани и прераскажани низ изложбата Лицата на Александар и Градот со седумте капии. Гордана и Наталија Винчич на приказните научени во своето детство само им го вратиле течението во нова приказна. Наталија, Гордана, крвта не е вода. Вашиот татко, Живој Винчич, беше долгогодишен македонски археолог. Вашата мајка му помагаше во неговата исклучително значајна за македонската археологија работа и вие, како нивни фиданки, работите работа што е до некаде поврзана со археологијата. Имате еден многу интересен проект за Александар Македонски. Што беше всушност инспирацијата да го поврзете Александар Македонски со Скопје? Имаше тука една приказка, една легенда, што ја слушнав на дете како дечиња од татко ми, да се работи за легендата за градот Скопје, како тој постана. Ке ја кажам накратко, значи Скопје во старо време, пред 1000 години, значи историјава, бил некоја голема камена глава. Таа глава имала едноставно отвори, кој што имаме и ние сите луѓе. Луѓето кои што живееле во тој крај, околу, живееле многу среќно, пошто главата стално ги советувала. Арно ама, за тоа слушнал некој лош магепсник, дека се така било перфектно, и сакал да го расибе едноставно амбиентот на ова убаво дружење, живење. И тој доаѓа и ја магепсува таа глава. Паралелно од ова, има една друга значи историја дека си биле три браќа. Е сега најмладиот, значи ја кратам приказкава легендава, он слуша за сето ова, за главата и се одлучува ќе оди едноставно да ја спаси. Во тој негов пат му помага соколицата која му вели да направи копје од јаворот што таткото го засадил во нивниот двор. И тој го прави тоа, значи го зимаа копјето и оди кај главата, ја ослободува, го убива лошиот магепсник и главата повторно гледа. Сите отвори, значи тие седум што ги имаме на лицето, да кажам, или главата, се отвара. Ние по овој пат, всушност, ги отвараме и нашите сетила, ја подигнуваме нашата свест и во тој момент се запознаваме со духот на Александар. За нас духот на Александар представува еден лик кој што сите отвори му се отворени во главата, значи сите сетила и тој има голема, како да кажам, свест со која што му дозволува да биде тој човек, значи таа голема личност, како што го знаеме сите. Својот креативитет, својата визија, својата храброст, својата филозофија, да кажеме, ме воодушевува и ме инспирира. И на овој пат ние сакаме да го прикажеме сето тоа, значи легендата за Александар, сето тоа сакавме да го прикажеме со нашите дела. Космополитското во сестрите Давинчич, во Гордана и во Наталија е во боите, во темите, во потезите на нивната четка, во сликите во кои, како што велат, се е представено без дамка. Љубовта кон историјата и кон традицијата, за нив не значи создавање уметност заградена со верувања, обичаи, музики, цртежи дозволени само за еден народ. Ние во овој проект, значи сакавме да покажеме или да го ставиме акцентот на тоа што се случува после смртта на Александар. Значи, кога тој денеска би дошол, што неговото внимание би го привлекло? Што е тоа што тој би сакал да се стретне што? Со традицијата нормално на Македонија? Колко всушност би сакале вие да го представите како Александар Македонски, еве сега, би бил пред вас?
Ние можеме само исто и да дополниме дека осем христијанската вера, тука има и муслиманската. Значи, интетирате подеднакво исламот и вера. Да, мораме да спомнеме зашто и сите тие случаи што сестра ми што спомна и личности, се без некакви предрасуди. Изложбата «Лицата на Александар и градот со седумте капи» на третиот ден од септември ќе биде отворена во Порта Македонија. Дел од финансиите ќе бидат наменети за културен развој на децата без родители или без родителска грижа.